Здравјето на дечињата ни е најбитно во нивниот развој и обезбедување услови за школување. Денеска се наоѓаме во основното училиште Дане Крапчев, каде што поставуваме филтри за чиста и питка вода за пиење. Општината Газибаба одвои годинава 600.000 денари, каде што постави во три училишта и три градинки филтри за пиење. Ова го правиме од причина затоа што, иако водата доаѓа од Рашче и е безбедна, сѐ уште постојат стари водоводни системи, сѐ уште постојат азбестни цевки кои што доаѓаат и до училиштата и до градинките, и од причина што безбедноста и здравјето ни е најбитна, ние се одлучивме дополнително филтрите да ги поставиме заради безбедноста и здравјето на дечињата кои што учат. Поставивме во основното училиште 25 мај, во основното училиште Крум Тошев, денеска ова го правиме во основното училиште Дане Крапчев. Претходно ова го сторивме во градинката Пони во Хиподром, градинката 25 мај во Ченто и градинката Темјанушка. Општина Газибаба и понатаму, во рамките на своите можности, во планот за наредната година ќе се потрудиме и во останатите осум основни училишта да тоа го направиме и останатите објекти во градинките.